Петмината кандидати за вонредните избори за градоначалник во Штип, Симон Поликарп, Сашко Николов, Гоце Ангелов, Трајче Митев и Лазар Наумов, денес потпишаа кодекс за фер и демократски избори. Сите се со заеднички став дека овие избори ќе бидат поинакви од сите досегашни. Фала на Бога да денеска што можеме да потпишуваме кодексот и се надевам дека сите ќе може да се придржуваме на кодексот. Тоа и потпишувавме, нели? Да играме ферски, нели? Чист кампањ, без повреди, навредување на никого. Им честитам на сите кандидати кои што ќе учествуваме во овие предвремени локални избори, каде што сите на еден фер, демократски начин ќе обезбедиме една беспоштедна битка со која што ќе се најдобро претставиме пред нашите сограѓани. Голема чест ми беше што бев повикан да потпишеме кодекс на однесување за фер и демократски избори, каде што ќе ги спроведуваме за време на кампањата. Второ, денес е денот на потпишување на кодекс за фер и демократски избори. Изборната кампања сакам да биде како јас што ја замислувам, а таа е доброто за луѓето и добро за сите граѓани на општина Штип. Значи, и на сите пожелувам се најдобро. Чест ми е што денес го потпишавме овој кодекс за фер и демократски избори. Се надевам дека ќе се придржуваат и другите кандидати, исто честитки и до нив. Им посакувам се најдобро. Инаку од Општинската изборна комисија уште еднаш потенцираа дека овие избори ќе се спроведат според сите здравствени протоколи. Таа кампања да ги има сите медицински протоколи, да важи здравјето на луѓето пред се како најбитен елемент, да се спроведе, да се упознаат луѓето со кои кандидати се соочуваат и ќе бидат дел од таа кампања. Поради актуелната состојба со коронавирусот, кандидатите за градоначалници на општина Штип најавија повеќе медиумска кампања наместо директна средба со граѓаните.